Виничани масовно излегоа на првиот протестен собир против албанската платформа, која меѓу другото предвидува двојазичност во цела Македонија и редефинирање на државата. Синоќа тие се приклучија кон протестите на иницијативата за заедничка Македонија, кои се одржуваат во уште 25 градови во државата. Пред присутните кои се собраа на Стариот плоштад и продефилираа по главната улица во центарот на градот, враќајќи се повторно на зборното место, зборуваше граѓанскиот активист Стојко Митковски, инаку долгогодишен раководител на ансамблот Китка од Истибања. Граѓаните не се должни да ги трпат штетите кои ги нанесува Зоран Заев и СДСМ. Граѓаните на изборите ниту гласаа за платформа од друга држава, ниту гласаа за формирање тиранска влада во Република Македонија. Граѓаните гласаа за проекти и економски просперитет. Зоран Заев и СДСМ се уценети заради нивните криминали да прифатат сѐ што ќе им биде сервирано за да си ја спасат кожата, при тоа заобиколувајќи ја волјата на граѓаните. Виничани велат дека протестите ќе продолжат и во наредните денови според истата маршрута, бидејќи македонскиот народ нема друга алтернатива и притоа очекуваат сѐ поголема масовност.